Буџетот на општина Василево за 2015 година се намалува за околу 13 милиони денари, а капиталните расходи се зголемуваат за повеќе од 21 милион денари. Ова беше констатирано на денешната 32-ра седница на Советот на општина Василево, точка која предизвика и најмногу дебата меѓу советниците. Најголема дебата и дискусија се пројави околу четвртата точка на дневниот ред, каде што беше ребалансот на буџетот на општина Василево, каде што со задоволство можам да кажам дека истиот се намалува за околу 13 милиони денари, односно вкупниот буџет на општина Василево се намалува за околу 13 милиони денари, но истовремено во самите програми и ставки во буџетот имаме зголемување на капиталните расходи од над 21 милион денари. Ова значи дека капиталните расходи кои што биле планирани во при донесување на буџетот во моментот се зголемуваат и целосната структура на остварување на буџетот ја менува својата динамика на извршување. Односно, потенцирам уште еднаш дека 21 милион денари се зголемуваат расходите во однос на капиталните инвестиции кои што општина Василево ќе ги реализира, односно ќе ги пушти во оптег со реализација на самите проекти кои што се планирани за изградба во оваа година и наредната година, бидејќи одредени проекти ќе нема да бидат во можност да бидат реализирани со оглед на временските услови кои што ни престојат, а се надеваме на нивна доскорошна реализација во наредната година. Советот на општина Василево денеска ја одржа 32-та седница. На дневниот ред беа предложени и усвоени и точките за кварталниот извештај за извршување на буџетот за 2015 година, за кварталниот извештај за доспеани, а неизмирени обврски на општината, извештајот за промените на состојбата на задолжување на локалната самоуправа, како и предлог одлука за ослободување на плаќање на надоместок за уредување на градежно земјиште за изградба на објекти каде што како инвеститор се јавува општина Василево.